Како што претходно беше најавено, спортската сала при средното општинско училиште Методи Митевски Брица во Делчево денес беше домакин на хуманитарниот ракометен турнир, кој ракометниот клуб Делчево го организираше со цел да се соберат средства за помош на малиот Матеј. Денеска се одржува хуманитарниот ракометен турнир за Матеј Стоилов. Задоволни сме од одзивот. Делчево е хуманитарен град. Се надеваме дека ќе ја исполниме замисленото и дека ќе му помогнеме на малиот Матеј за неговото лекување понатаму. Хуманитарниот ракометен турнир беше збогатен со учество на екипи од Штип, Свети Николај Виница. Со вакви настани учествуваме често, како што е Делчево, постојано гостуваме Делчево кога има закажано утакмици, гостуваме во Штип, Струмица, Скопје и така натака. За младите ракометари ова беше можност да му се помогне на малиот Матеј да се покаже хуманоста, а повозрастните апелираа да не дозволиме хуманоста да исчезне. Има ли интерес досега за овој? Има многу интерес. Колку карти имате тогава? Околу 170 карти има. Колку е влезницата? 30 дена. Зошто го правите овој? За да му помогнеме на малиот Матеј. Така, кој се ви гостува за таа цел? Штип, Свети Николај и Виница. Колку време ти лично тренираш ракомет и колку често помагате со вакви натпревари? Јас тренирам една година и помагаме кога има потреба. Убав настан, убаво дејство, така треба да се помага и треба така да биде. Хуманоста просто речено ја заборави. Најмногу треба да биде присутна баш на оваа категорија на млади луѓе, каде што со својата игра, спортување, рекреирање ќе дадат допринос хуманоста да се искочи на највисок степен прво кај нив, а во исто време ние како возрастни луѓе кои тоа го протежираме, треба се почесто и почесто да го применуваме во пракса. На крајот остана впечатокот дека Делчево сепак беше хумано, со прилози од 50, 100 и 500 денари, делчевчани уште еднаш ја покажаа својата хуманост на дело.